Денеска сме во поста на Обштата болница во Велес, каде што се заврши реконструкцијата на очното одделение и одделението за РО. Во тек е реконструкција на фасадата, замена на прозорци, термофасада со изолација која што ќе овозможи сериозна заштеда на средства и намалување на трошокот за нафта за грејење на болницата. А исто така денеска се започна и со комплетна реконструкција, односно, би рекол од почеток, ставање во функција или градба на нова интернистичка и интензивна нега во Обштата болница во Велес. Нешто што функционирало во несоодветни услови и спротивно на сите стандарди. Затоа одлучивме да започнеме изградба, односно реконструкција на комплетно нова интернистичка и интензивна нега.